Талат Џафери во улога на балансер, поранешниот собраниски спикер како претседател на новоформираната Комисија за правична застапеност во државните институции ќе проверува дали власта вработува доволно Албанци. Уште од првата седница испорача барање до владата да му достави план колку етничките заедници се застапени во институциите и даде рок извештајот да му го достават за еден месец, односно до 15 декември. Мислам дека половина на декември е доволно време. Од денеска до 30 дена, мислам дека е доволно временски период да се изготвуваат сите податоци, бидејќи се статистички, мислам дека е реално време за да може владата да ги реализира должностите кои што излегуваат од овој предлог. Инаку, комисијата со која раководи Џафери ќе има задача до 31 јули следната година да изготви извештај дали новата влада во првите шест месеци од годината вработувала луѓе без да ги наруши правата на помалите заедници во Македонија. Сличен извештај ќе изготви и за втората половина од годината. Комисијата за следење на соодветната застапеност на сите етнички заедници во државниот апарат е составена од 12 членови пратеници и таа е привремена. Според надлежностите, новоформираното собраниско тело може да даде препораки, мислења и заклучоци кои ќе треба да се применат од страна на извршната власт. Ваква комисија почна со работа по барање на партијата на Али Ахмети, која го поддржа реконструирањето на новата влада. Интегративците се кренаа нанозе и за укинувањето на таканаречениот балансер од Уставниот суд, бидејќи така се кршеле правата на Албанците и другите етнички заедници, иако сами признаваа дека алатката се злоупотребува. За уставните судии вработувањата по етнички клуч не беа уставни и ги прекршуваа основните човекови права, а власта најави законско решение кое ќе биде оценето и од Венецијанската комисија.